Добре дојдовте! Ова е краток вовед во применетата анализа на однесување позната како АБА и виртуелната реалност или ВР. Применета анализа на однесување или АБА е водечки пристап во разбирање и модификување на однесувањето на различни популации во различни средини. АБА еволуираше од своите корени во бихевиоризмот до практика базирана на докази, формализирана во плодотворниот труд на Баер, Волф и Рисли во 1968 година. Во својата суштина, АБА е наменета за набљудување на тоа како функционира однесувањето, разбирање што го предизвикува однесувањето, учење како последиците влијаат врз тоа дали однесувањето продолжува или престанува, и користење на ова знаење за да им се помогне на луѓето да развијат корисни однесувања и да ги намалат штетните. АБА се покажа како ефикасна во подучувањето вештини кај децата со аутизам и се прошири за да се справи со широк спектар на однесувања во образовни и клинички услови. Виртуелната реалност или VR нуди интерактивни, контролирани симулации кои можат значително да го подобрат процесот на учење и практичната примена на АБА техниките. Интеграцијата на АБА и ВР во обуката на едукатори нуди бројни предности, подобрувајќи го квалитетот на образованието што им се дава на децата со аутизам. Ви благодариме што го гледавте ова видео. Се надеваме дека овој вовед во АБА и ВР беше информативен и корисен.